Don't do it to me. Don't do it to me. Oh no no. Oh no no. Don't do it to me. Oh no no. Oh no no. Don't do it to me. Oh no no. Oh no no. Don't do it to me. Oh no no. Focused, I'm focused. She got a body like that, I ain't never seen nothing like that. Like a fantasy in front of me. I think there's something special's going down. That's what I think she for. I think she for. Got passports, me I'm on. Study slow, got faster. She gon' work some more, work some more. No stopping her now, no stopping her now. And then she started dancing, sexual momentum. Nasty but she fancy, lipstick on my senses. What's your nationality? I wonder if there's more of it. She's got my attention. She's confident. Oh no no, oh no no. She's confident. Oh no no, oh no no. And I'm down with it. Oh no no. Добро вечер! Ви благодарам што ми ја направивте честа да присуствувате пак и пак и пак четврти пат на четвртиот роден ден на Ателје Баива, каде што целата креативност се повеќе расте и се повеќе гледам насмевки на многу дами и девојки ширум Македонија. Нема да должам многу, само сакам да кажам нешто што ми е на душата и во срцето. Оној кој што ме знае, сите ме знаете, знаете дека сум таква. За прв пат на овој роден ден не вмеша прсти мојата баба Велче и оваа вечер ја посветувам на нејзе, затоа што знам дека одгоре не гледа и е многу горда
Но оваа убавина која што вие ми ја збогативте и баш, баш поради вас ја посветувам на неа. Сигурна сум дека слуша и гледа. Нема да должа многу. Уживајте во коктелите, во забавата, во најновата моја колекција Crystal Clear, која што ја гледате. Се состои од 4 креации по повод четвртиот роден ден на Ателје. И добро, јас, ајде да се одвојам. Уживајте во настапите исто така на моите прекрасни пејачки. Слушнете ги сега. Уживајте. For whatever happens next, no, I can be responsible.
have nope. It ain't my fault. My fault, you came in looking like that. You just made me trip, fall and land on your lap. Certain bad boy smooth, body hotter than the sun. I don't mean to be rude, but I look so damn good on ya. Ain't got time right now. Reach me with that, what's your name? Your sign right now is light as light. I just go that Uber and it's right on time. Oh my God, what is this? Want you all in my business, baby, I insist. Please don't blame me for whatever happens next. No, I can't be responsible. Барам 2-3 збора, ако му стаје за Ива. А, многу сум да се срекна што соработувам со неја, затоа што, ако верувате, единствен дизајнер што ми ја свати мојата смисла како сакам да изгледам и дека може еден македонски музички артист барам да се приближи до светските, благодарение на неја. Затоа што кога идев кај другите дизајнери, секогаш беше тоа. А, не може така, тоа не друго, во Македонија изгледаме друго, а, не ни одговара на нашите модели за продажба, а таа е единствената што ме прифати, што покажа дека сепак ние сме светски, ако сме македонци. Па да се забавуваме.
Пошто ја знам уште пред
нели да го отвори ателието. Ја знам уште од пред колку има 7-8 години? Сигурно. Сигурно. А уште тогаш беше многу амбициозна. А многу сум среќна, го доживувам секој нејзин успех како мој. И ми дава, се надевам дека и вас ве инспирира, како и мене, за секој млад човек, тоа што го сонува да го исполни. Среќен четврти и ти постакувам уше 400. Правно питам, може би? Многу сум среќна што сум тука и сигурна сум дека убаво се поминуваме. Јас ќе испам една песна во чест на роденденот. Фала, љубавите. Дизајнерка и еве после 20 години се оствари и мојот и незиниот сон. Ти си моја кралица. Ајде сега да уживаме. А ти моја? Кралица. Убавица.
ajde, grad te zove, lumbuj do jutra i noši ove. Pozovi taksi, sebi pomozi, jer ko će pijan kući vozit, ma popi do... Kaos u gladi i samo pleši u zlove stvari. Opusti tijelo, uhvati ritam, doći će netko i ne bi bitan. Ma popi dovoljno, tugu zaboravi, sama i bolestan. Ima ušte jedna, dakle.
Значи, значи не знам. Ајде кажи ти, ајде ти кажи. Кралице. Ти си кралица на вечерта. Браво. Сите, сите. Тоа што изгледува, како пред малца не ништо кажа додека ги изгледува моите две песни. Тоа што е поразлично од сите е што знае да се приближи до светските дизајнери. Она што знае да не опише нас младите и секоја жена да изгледа поразлично да изгледа светло. Па поврзаното се случи пред две години, така беше. Кога прв пат погледнав Ива на Фейсбук, веднаш ја контактирав и пишав дека барам таков дизајнер одамна сум барала. И баш дека сакам да дојдам на еден состанок да видиме што може и како ќе биде. Дојдов, се најдовме, тоа што е најдобро, нели, имаме иста замисла за креацијата. И од тогаш започна нашата соработка и до сега ја немам смената, искрено не ни планирам. Ива, според мене, е една моќна жена, таа се карактеризира според медицината. Еве, креација, значи, блескаш едноставно. Крајна нема едноставно, по тоа најмногу се разликува. Сакам да кажам едно многу голема фала што ме вклучива незината бајка и уште поголема фала што ги оствари сите мои фантазии во реалност и што сум дел од се ова. Ива и конкретно стилот на Ива се разликува поради тоа што е многу смела, значи експериментира, се е само обична, не е. Значи не случајно она и беше единствената што ја избрав за да ме облака за мојот спот, така да... Па вака, јас Ива ја знам уште од средно, завршивме заедно во исто училиште, така да се знаеме од мали нозе, ја знам уште пред да го отвори ателието, знам дека имаше многу амбиции, беше многу сериозна, сакаше многу да успе и многу сум среќна кога, кога ќе видам успешен човек како Ива, да го оствари тоа што го сонува, бидејќи посакувам сите да бидат инспирирани од нејзината приказна и да го направат тоа исто како нејза. Ива сама по себе е уникатна, значи таа за мене е дефиниција за, не знам, хемија, така ја лично ја доживеам, за позитивност, нешто многу посебно. Такво посебно суштество, што зрачи со некоја посебна енергија, така да буквално може од било кој да ја разликуваш. Пред се како човек, а како дизајнер, дефинитивно си имаш мој смек за она што го работам. Моето прво влегување на Ива, можам дефинитивно да го дефинирам онака како љубов на прв поглед. Буквално ме опустив со енергијава што ја има. И ми беше чест да, дека бев дел на едната прва ревија, што беше премногу посебна. И само една ќе кажам, ќе сакам Ива. Ја сакам премногу и ја сакам. Многу е убава, убава си поминуваме. За мене Ива е значи нашата кралица и е многу, многу поразлична од сите други, затоа што знае да ги реализира пред се нашите идеи, што за другите може би се навидум невозможни и затоа што е чест пред се да се биде дел од незината бајка, што, не знам, редкост е кај нас. Вака, јас и Ива се запознавме пред година дена, баш за незината ревија, не спои пеачката Симона Поповска, а и исто така затоа што сум незин клиент, сепак, за многу креации, таа е мојот дизајнер. Ива, среќен роден ден, ти посакувам се најубаво и уште многу, многу успеси и целата среќа на светот.
се што ќе посакаш, значи како до сега да го реализираш. Ива, се разликува па многу нешта. А пред се по тоа што успева да ја воздигне жената на едно ниво на кое што би требало секогаш да биде и така што секоја девојка во низините граци се чувствува воздигната и величествено. Јас тоа сум го осетила, искусила и препорачувам на многу други девојки кои сакаат да се чувствуваат исто така, женствено, убаво, како што една жена треба да блеска. Јас и Ива се поврзавме преку фотографијата и креациите кои што таа ги прави, кои на тие две уметности и сакам да ја препорачам да продолжи да го прави тоа како што го прави до сега, бидејќи таа знае да го прави тоа најдобро и како што таа самата вели дека светот ни останува на нас младите. Таа е исклучително креативна личност на која се дивам и на вистина ми сакала да продолжи така. Таа и доволна многу други верувам, исто како што ми е мене. А мислам дека Ива гледа многу подалеку од другите дизајнери и гледа да истакне женственоста кај секоја девојка. Додека другите гледат повеќе да се истакнат себе, а не да не истакнат добрината кај некоја жена. Ја и Ива се поврзани уште како многу мали. Имаме и двете соништа, што денеска станаа реалност после 20 години и кога ќе седеме тоа си го зборуваме. Како деца прегеска го спомнав тоа ако го снимите. Како деца се игравме пејачка и модна креаторка, она ме облакаше и каневме гости од зградава кај што живееше Ива и правевме шоу. И после 20 години тој сон наш стана реалност. Она е моја дизајнерка, јас сум нејзина пејачка. Ива за мене е потребна затоа што го остварува секој сон на секоја девојка и за така го оствари мојот сон за матура, го направи мојот бустан, што го посакувам по сонништата. Јас сум Јанус, релативно познат фотограф, релативно голем манџија кога се во прашање стилски работи. Она што Ива ја издвоила од македонската сцена воопшто, и не само македонската, е она детска искреност. Она што она го прави е некоја комбинација од самовилски стил и некој кралски стил, што многу тешко може да се опише додека не ги видите на нејзините модели што ги прави. Она што ми се свиѓа кај неја, тој ина е да истрајност да го постигне тоа што го бара. Ако она решила да ви стави круна на глава, ќе ви стави и ќе изгледа фантастично како што она замислила дека тоа треба да изгледа. Она го прави тоа што е во реалниот живот, ја познавам и лично. И тоа е една чудесна комбинација што секогаш успева. Значи, мислам дека ќе гледаме уште многу од неа, дека тоа што го прави ја вади на прав пат. Не за неа занима нешто колку кошта или како некој замислува дека треба да изгледа. Што она решила така да биде, така ќе биде. А нејзината замисла најчесто е стварно фасцинантна. Резултатот е она што го гледа. Ивче, милото моје. Моето мило. Ивче ми е звер, значи можам да кажам само најпозитивни работи. Трета година поред сум присутен овде. Секоја година се подобро и подобро. Гледам да помогнам кога што можам, гледам да помогнам со се што можам. Искрено, значи очекувам уште 50 години вака и секоја година да биде се подобро и подобро. Се издвојува, зашто се издвојува? Кралица, принцеза. Значи како да кажам, не знам, не можам. Многу е, немам зборови да кажам, значи меѓутоа сакам да кажам дека е ултра креативна. Секогаш прати, значи кога сме дома. Цело време на телефон, цело време прати нови трендови, нови моменти, нови модели. И помагам нешто, факт, значи помагам материјал, ваков, таков, модел, дизајн, але во главном
можам само да кажам, значи, среќен роденден, Мило. Уште 50 години, значи, да си дочекам на вака. И да сум тука да не изе присуден, много ми е тоа питно. Толку. I feel the one, feel the one, feel the one.